Колега Локвенец, и јас директно ќе ви контрареплицирам. Можеби оправдано да се греши, ама еднаш или два пати. Ама вашиот премиер во еден говор 13 пати греши. Ни хоризонтала, ни вертикала не се знае. Ни диазепам, ни диапазам. Не се знае во која мерка врни дождот. Холокаустот бил традиција. Околу грешките тука ќе прекратам. Искрено, некогаш изгледа смешно. Сите ги правиме, но не смее првиот човек на владата да ги прави секојдневно по 20 пати. И вие ја оправдавте промената на кадровските решенија во Еврокомпозит. Тоа е добро, но каде е одговорноста? Вие ги сменувате директориве, целиот раководен тим, без ниту една реченица објаснување. Јас почитувам кога ќе се кажи. Менаџерскиот тим од Охрид, мислам дека тој Климент се викаше, да не грешам, не сум сигурен, е разрешен заради ова, ова и ова. Добро. Господинот директор Граоровски од Прилеп е разрешен за ова, ова, ова и ова. Или овој идниот директор ќе биде разрешен заради ова, ова. Вака, сите даваме сомнеж дека можеби направиле некое кривично дело и ги сменувате без последици. Благодарам, сам кај Ибрам.